Гостин во студиото на телевизија 24, инженер Божидар Милјовски, еден од најстарите активни инженери во Македонија, основач на градежниот институт во Скопје. После колку време од Соединетите Американски држави се враќате во Македонија? Добар ден. После 30 години. Јас, мојата кариера беше 30 години во Југославија, Среден Исток и Европа и 30 години во Америка. Кога заминавте, Скопје беше да, некако... 87-ма заминав. Заминувате 87-ма, го оставате да. Скопје со... Не, осетив дека му се ближи крај на Југославија. Кога Милан Панчевски стана секретар на партија, ни беше јасно дека Југославија се распаѓа. И ја собрав фамилијата и му викав: луѓе, овде нема будучност. Сакате ли да ве пренесам во Америка? И отидов. Во Америка стигнав, немаш во институтот, им поднесов оставка во 12 на полноќ. Сабајле во авион и во Америка. Немав пари, не сум извадил, не немав пари за такси да од аеродром да одам до кај еден братуќе. Така и почнав. 6 месеци работев на булдозер, додека ми направија документи. Berger International, другите компании што не знаја, не, али сакам да речам, почнуваш од нула, работиш на булдозер. Во Америка нема признавање, или праеш пари, или не праеш. Добро, имате големо искуство за вас, богата биографија, затоа велам, кога го напуштивте Скопје, напуштивте едно, како да кажеме, убаво Скопје, со зеленило. И сега од една се враќате во едно друго Скопје. И која е првата реакција? Видите што, ако се вратив во Скопје тука, бев чудовиден. Чудовиден што остана од мојата Македонија. Чудовиден. Еј, луѓе, такво крадење, такво растурање, замислите, стопанство Македонија имаше према ДОС, процените 9,8 милиарди. Ние, целото тоа стопанство, Црвенковски, Георгиевски, Груевски, Георгиевски, го продадо за 300 милиона. Тоа е катастрофа. 300 хиляди луѓе се оставени на улица. Одземено му е све. Најтрагично е, националното богатство е украдено. Нацијата е осирамошена. Така да, кога дојдов тука јас, после два дена почнаа шаторите и јас се вклучив таму. Во шаторите ја осетив душата на Македонија. Градежнички ме интересира како ја доживеавте Македонија. Видите што е. Видеќи доаѓате веќе изградено Скопје 2014. Видите што е. Тоа што е направено 2014 Скопје, тоа е плач и болје на земјо, трагедија. Кому му треба тоа? Кому? Кому? Потрошена е 1 милијарда. 1 милијарда да ми ја дадеа, ќе направев 300 до 400 мали фирми. Македонија ќе цветаше и парите да се вратат, не парите да одат во неповрат. Ова 1 милијарда што е потрошена, уште 100 милиона годишне бара за одржување. Така да, кога ги видов тие згради, ами тие згради сите се направени на погрешно место, сите се во водата на Вардар, сите подрумите му се полни со вода. Тоа е, како да речем, не, пази, интересот на нацијата е збришан, интересот на некои луѓе беше тоа како да згрнат пари. Така да, али ако земите вие... Во значи не сте ги научили добро вашите ученици. Не, не, видите што е. Јас, која го формирав институтот, има визија што треба. Ке ви кажам, јас тука кажувам визија. Што значи? Ништо во животот не почнува без визија. Фамилија ствараш, мора да имаш визија. Жено, ќе направиме, толку деца, куќа ќе направиме, викендица, визија. Предпријатие праеш, мора да имаш визија. Стопанство праеш, држава праеш, мора да има за 20-30 години визија, кај се движи. Јас работев доста визионерски студии во Америка за големите компании, светот 2030, светот 2040, светот 2050, се бавев со таа. И овде бев чудовиден, Македонија нема визија, кај оди. Нацијава нема визија, не знат кај одат. Зашто? Брод без крма, тој е пуштен да го води ветарот. Така е и тоа. И сега, мора да успоставиме еден, како се вика, пристап
со кој што све што се ствара мора да се знае во кој правец ке се движи. Бидејќи ме прашавте, институтот јас кога го правев, 72 година, реков на Македонија му треба градежен институт, ја ке го направам. Ставив 10.000 марки и го почнав. Со зацртана визија да биде лидер на граѓевинарството на Македонија. Кога се вратив одавде, 87 година кога го оставив, требаше да го трансформирам во најголема консалтинг организација. Кога се вратив, катастрофа беше. Граѓевинарството на Македонија е пропаднато. Ние немаме граѓевинарство. Ние имаме... Збориме за градежништво. Така? Да, градежништво. Mm-hmm. Ние имаме градежништво кое е врзано на буџетот на државата. Да земат пари и да прават и да делат пари. Ами градежништвото на Македонија со четирите фирми Пелагонија, Бето, Нова, она, која запостува 40-50 илјади работници, брз на Македонија му носеше огромни пари од иностранство. Сега во иностранство никој не работи. Никој не работи. После тоа, институтот требаше да има, да е лидер, да е лидер као голема консалтинг фирма, да е лидер на Македонија. Зашто ова што се дешава во градежништвото, еден од кривците е институтот. Зашто он требаше да му речи, еј, Владо, чекајте, не може 4 аутопутишта сега да градиме во исто време. Дај да ги поделиме, заради интерес на предпријатијата, заради интерес на проектантските бира. Не, они ги гутнаа 4, 20 години немало ни еден аутопут, ги бутнаа сите 4 во исто време, на грна, и сега што направивме? Проектантските бира работеа, и сега сите останат без работа. То значи стратегија, планирање. Требаше некој да го врши планирањето во инвестиција. Автоматички беа потребни на Македонија и тоа како? Видите што е. Никој не вика дека не му се потребни. Меѓутим, а како е возможно да се направат такви големи промашувања и утки? Ох, многу едноставно. Како? Видите што е. Тоа е толку едноставно. И ја покушавам да му помогнам и на Сугарски, и на министерот, и на ова, и на оној. Не знам што. Не ме уклучија нигде. Многу едноставно е. Видите што е, Мишко. Тие патишта се проектирани пред 10 години. Некои проекти се дури и во идејно решење. И одеднош на Груевски, за да земи провизија, му се брза. И своите подчинети во дирекцијата за патишта ги тера. Пошто пото? Дајте ле се лицитира ова. За да земи провизија. Почват проектите да се прават без истраги. Јас бев на западниот пат, ги студирав и западниот пат и овај. Бев, посетив све. И знам проблематика. Колку време е потребно за да се изгради една автопатска делница? Што ја знам од... Па видите што е овдека, што е работата е во тоа што воглавно во светот сегде, 5 години, 6 се студира проектот, една година, 2 се работи. Кај нас една година се студира, 10 години се гради, заради тоа што не е простудиран. Секој проект мора да има 2 до 3 варианти, да се избере најефтината варианта. Јас во февруари држав во март предавање во Друштвото на инженери и техничари. Држав предавање и му кажувам, луѓе, лош проект, лоши ревиденти, лоши изводјачи, лош надзор, лоша држава што го води проектот, ќе изгубите 120-150 милиона. Немојте така, не се прави. Добро, што треба сега да направи? Многу едноставно. Видите што е. Договорите со малку се, нашата држава има малце голем, како да речам, нереспект према Кина, према големината, па, ами таа кинеска компанија е компанија само. Она цените, Грујо, за да земи провизија, му е зголемил за 3 до 4 пати. Цените ги зголемил. Тој пат е 3 до 4 пати поскап од основните патишта што се градат низ Европа. Патиштата во Европа има цена. Ние имаме во Грција изградени 300-400 километра. Па нека земат просечна цена по километар. Од 2 до 3,5 милиона, зависи од типот. Од евра? Милиона евра, да, по километар. Овдека е 5-6. Еј, тоа го нема. После тоа. Несоодветно никој на господинот Груевски требале ревидентите да му речат, а то се факултетските професори. Извините, овај проект не може да се изводи
Зато што овај проект ќе иде или нешто. Зашто не му рекле? Ами си имат интерес да си земат на секој први и добро да е добро. Ке го правиме истрагите, ке ги правиме во тек. После две години од почвање на аутопутот, јас дојдов, зашо ми ги дадо виадуктите да ги погледам, и патот, гледам, тога истраги прават. Говорим, ја бе, луѓе, ами ова требаше да се... И добро да нема, ама сега ќе направиме. Така да, све е накарадно правено и го кошта тоа земја. Ви, има тука и некоја, како да речам, предисторија. Вие, ние треба да бидеме свесни дека Македонија 20 години немала ни еден аутопут. 20 генерации. Генерации 20. Завршени факултет. Немале шанса да истражуват. Немале шанса да проектират пат. Немале шанса да градат. И немале шанса да бидат надзор. Према тоа, еден вакуум е настанат. И сега се јавуваат наједнош 4 аутопутишта и овие неуки, проектанти, надзори, професори, сите заедно улетуваат во проекти кои што се недоречени. И, јасно, место брзо да се интервенират, тие не интервенираа брзо. Требаше одма да се реагират. Западниот пат, што е? Он, например, имат косини по 150 метра долги. Ја му викам, постои во светот така звана банализација. Патот, место да се прават двете, и да дојде косината по 150, се урниват. Едниот подоле, другиот подоле. Во Колорадо ние тоа го правевме. Се урнуват и косините се многу мали. Ама они не реагират. Зашто? Немат искуство. Тунело, кој што е еден од проблемите. Онај ден ми дадоа во една фирма бев, кај кинезите имаат проблем некој со обрушавање. Не го решават како треба. Ами во Македонија јас сум едини останат инженер. Со 40 километра тунели изградени. Не зашто сум многу паметен, него зашто во животот ми прошле. И сега место да го користа тоа искуство, некој не го користи. Не ве побрал никој ни сега. Тој тунелот беше, кога се работеше реконструкцијата на таа старата траса, имавме варијанта да го направиме тунелот. И дојдовме до заклучок, има големи сега, коли. Сега за што зборуваме? За Демиркапија, Смоквица? Не, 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 Демиркапија, Смоквица. Не, овај тунелот во Пресека. Ага. Тогај го напуштивме мие, зашто големи количини на вода има. И покушавме една варијанта да го кренеме погоре, и така се прави, али се напушти. Сега, кој беа тие, толку едноставно да улетат во тој проект. И сега, тој коштат 4-5 пати повише него што било. Гостин во студиото на телевизија 24, инженер Божидар Милјовски, еден од најстарите активни инженери во Македонија, основач на градежниот институт во Скопје. Се добива впечаток дека во Скопје се гради кај што ќе се стигне, уништувајќи се зеленилото, и затоа Скопје стана град држава, ако можеме така да кажеме, да, на некој начин. Немаме зеленило, се градеше неплански сите овие 20 години во Скопје? Не се градеше неплански. Се градеше кај може пари да се земат. Уопште никој не водеше рачун. Можете да си мислите вие. На Партизанска имаме сега, Партизанска како што е, имаше од страна бекатон. Тој бекатон е изваден и тука е ставено асфалт. Тој бекатон е однесен и продаден во Бардовци и по селата му е реден. Коце наш само планираше кај може пари да украде. И све е правено со цел што може да се гради повише и да се краде. Тука е, слушай, Мишко, има работи кои што се нонсенс. Площадот е три пати прередуван. Три пати, четири пати прередуван. Секое прередување е 10 милиона. Кој го дозволил тоа? Кому му требало? Па имаше од Јабланица донесени камења, па имаше... Тоа беше невероватно. Невероватно. Или, и кој е спасот за Скопје сега?
Što da li Skopje može da ima tramvaj, metro, što evo, je znam? Vidite, ja pokušavam na što može poviše. Pazite, ja imam 84 godine. Imam obezbedeni pari, imam sve. Ne mi treba mene ništa. Mene mi treba da možem da se uključam, da pomognem. Uh-huh. I ja bev na sastanak kaj Šelegov. I mu kažu vam, bidejke go rabote v saobraćaju dvo Skopje, naprimjer, kje vi kažem jedna rabota, koga Kenzo Tango je projektiraše, ja praveše urbanističko rješenje, napravi železničkata stanica. A mi ta železnička stanica sega je košta sekoja godina ogromno održavanje ovje, a 2000 patnici na den odat. To se zatvara, ve. Se zatvara, se pravi drugo rješenje. Saobraćaju. Скопје, градовите се класифицирани за саобраќајот према големината. Ако е преко 1 милион, милион и пол, се прави трамва, се прави подземна железница. Ако е до 1 милион, се прави тролеј. Ако е испод 1 милион, 600 илјади, се прават автобуси и така. И кај нас идеално е тролеј со речарджабал батерија. То значи, немаме жици, доле под земја се стават одземачот, тролејот оди, одзема и вози као тролеј. Колку чини тоа? Па не знам, видите, тоа е во неколку градови во светот е разработено, али и сега, кој ќе дојди во тој тролеј во Ѓорче Петров и треба да оди за ново село, он ја крева лирата и со батериите што ги полнел, он си оди као автобус. Mm-hmm. Не загадува, не треба шини, не треба жици, не треба ништо. А имавте дискусија за и околу тоа под Калето, дека може да има паркинг, како е возможно да. Тунел под Калето, да, ева, кога видите, тамо веќе имаме Америчка амбасада. Ја ќе ви кажам, ја во тоа интервјуто што го дава да фона еден, кажам дека Кензо Танге, не е случајно, нити јас сум пријател со Кензо Танге, нити бев таа личност што нему. Ние отидохме на Кензо Танге да му предложиме, како Маврово, ја бев од Маврово, истурен, да му предложиме аеродромот, кој што беше испланиран да биде населје, да му предложиме да го направиме пистата аеродромска све, Вештачко језеро. И ние со свој пари ќе го направивме Вештачкото језеро, а околу Дизнисни градот. И тога Кензо Танге ми рече, фантастична идеја, ама касно веќе проектов е усвоен. Тога јас Кензо Танге во Заводот за урбанизам, кај Галич, Мачкич и овие другите шо беа, тога ја најдов прилика да го прашам Кензо Танге. Господине Кензо Танге, а видите што му викам, вие го испланиравте ситито, а тоа е значи градскиот зид со кулите, добре, и зидините горе го затворивте. Тоа се вика ситито затворено. Тука ќе влегува 30.000 гледачи, ова вработени. Не смеја да влегуваат со коли. Каде ние ќе ги паркираме колите? И тој само вака ми покажа. Под Кале. Само тоа ја го разработив. Ја седнав, разработив. Под Кале 14-15 хиляди паркинзи. Сте влегле под Кале? Што има под Кале? Што има под Кале? Прво, треба да знаат малце историја. Скопје била долина. Вардар ме андрирал. Имале три брда. Газибаба, Калето и хидрометеоролошка што е. Тие биле брда. Зајчев рид. Конкретно за Калето ми интересува. Што има под Калето? И сега Бардар Доналд Шлюнак и остана овие брда. Тие се оригинални брда, Лапор и конгломерат. Најарниот дел за градење на тунели. Нити треба подграда, нити треба притисоци, нити има ништо. И Кензо Танге го имат предвидено тој тунел. Го направија, шпанците има направено едно решение. И што ќе растеретиме ние со тој паркинг? Видите што е. Целиот саобраќај што доваѓа од северниот дел, од западниот дел, од Ѓорче Петров од овде, надоле, до Јана, ќе свртит од Јана и тие што треба да одат натака надоле, ќе свртит и под тунелот ќе си влези и ќе излезит од таја страна. Еден дел ќе продолжи према гробишта, другиот дел по оваа пластичарата ќе си слези надоле по кај континентал и надоле и ќе се растерети. Ќе се растерети градот. Бидејќи немаме многу време, имам уште две прашања. Поради непланско градење на Скопје. Заради тоа денеска во Скопје нема никаков пробев, како велат повозрастните, нема воздух за дишење. Видите што е. Тоа е
Питањето на циркулацијата на ваздухот е прашање на секоја долина се студират. Ние имаме ситуација да од водно горе ни слегуват ваздух од шумата, од планината и ни носи свеж ваздух овде, го собира парлавиот и го крева. Ние направивме на водно бариера. Мијалков, па не знам кој, ова изградија кули таму и ја затворија циркулацијата од водно. Една од големите незгоди на промената на ваздухот во Скопје е бариерата што е направена со тие згради. Тие згради ја спречија бариерата, да бариера направија да доваѓа ваздухот од горе и да го менува. И уште едно прашање за крај. Рековте, крајот на 80-тите ја напуштате Македонија затоа што на вашето семејство сте му рекле да одиме во Америка, бидејќи овде нема иднина. Сега се враќате во Македонија, имали во Македонија иднина, бидејќи гледам дека имате напишено визија за Македонија. Јас се бавев ова како завршница. Јас се бавев во Америка последните 10-15 години со визионерски студии за американската администрација, за кинеската производна машинерија, за големите фирми, светот 2003, визионерски... Накратко, каква е вашата визија за Македонија? Овде се напишани визија за развој на Македонија. Македонија не треба да се бори во Европа да влезе преку формалности. Македонија треба да влезе во Европа со мало стопанство. Не разбирате? Ние треба да створиме мало стопанство на база на Европа. И од тука ќе запослиме 3-400 хиляди луѓе кои што ќе работат за Европа, ќе се интегрирани во Европа. После тоа имате визија за малото стопанство, потоа визија за користење на подземниот урбан простор на Скопје. Цел град може да се лади од подземја, со тоа што сите паркинзи што се прават под ними ќе се угради систем за одземање на ваздух. Од кога ќе се расхуктат ова стопанството, малото стопанство, кое што ќе обнеси Македонија во Европа, ќе се изгради новиот бизнис центар. Скопје више нема бизнис центар. Центарот, площадот, тој е упропастен. Јас го предлагам пред Holiday Inn, новиот бизнис центар со 78.000 квадратни метра, 4 спрата под земја, над спрата, коцкарници, ресторани, хотели, све тоа. И тоа го разработуваме како урбанистичко решење. Тоа е бизнис центар. Втор, Македонија достигна едно ниво. Меѓутим, ние техника не можеме да продаваме. Институтот не се разви во она што требаше да се развие. На Македонија и треба Македонски институт за технологија, MIT, да продават технологија за Медитеранот, за земјите околу. И на крај, на Македонија му треба клинички центар регионален, кој што ќе ја покрие регионот. То се визии кои што оваа земја полека мора да ги земе и да ги разработи. Нов клинички центар? Нов клинички. Видите не што? Вамо кај што е. Не, видите што е. Тамо кај што е, луѓето не знаат. Синот мој градеше во Америка еден клинички центар, 450 милиона. Таков клинички центар, како и шо сака, ќе кошта околу 700 до 800... За колко време се гради еден нов клинички центар? Едно 3 до 5 години. Али, ние можеме да го градиме флексибилно. Овај центар што го имаме, да го урбанизираме и да почнеме да го продаваме како урбанистичко решење, а со тие пари да градиме нов клинички центар. Тоа е бизнес, пази. Не. Ви благодарам што бевте дел од ова гостување во Телевизија 24. Задржувам право за визиите на ова нација да му зборам кога ќе имате време. Не заради мене, повторно. Не заради мене. Мене не ми треба ништо баш. Јас, например, од тоа што понудив, помош, само Шелегов на град Скопје прихвати. Зедов мостовите да му ги да помогнам да се решат. И Велес прихвати, како се вика, АЦЕ, му изработив едно 4-5 проекти кои што треба да ги реализираме. Ние веќе организираме во Европа посета на цркви, посета на ова за малото стопанство, али о том потом. Ќе ве повикаме повторно. Овие згради во Скопје 2014, што да се прави сега со спомениците, да ги оставиме? Видите што е. Ними сите треба да ги дајме под кирија на некого. Пари да прат. Они сами по себе ќе се распаднат. Тие стиропорите. Па тоа не е зграда.
To je lepeni siropori, pa to za 3 do 5 godini će počne da se raspadja. Pa to sve to posadite će počne da se raspadja. Toga i će napravime kako da ga rekonstruirame. Razbirate? Ili, će bi kažem už jedna rabota, Nobelova nagrada za kradenje bi mu dal na ljuge kao što se. Jeden spomenik od Mladenovac do granica je nosen za 12.000. Ivo novina go pročitat. Od granica do Skoplje je prenesen za 96.000 evra. Isti od spomenik na isti od kamion. Pa može li takvo kradenje, be? Pa može li takvo kradenje? Pa to je Nobelova nagrada da ima bude. Ima institucije koje što treba da go dokaže to. Ne sakam da kažem. Vidite što je. Ova vlada, ja se ovdje kad napišem, ova vlada nije očarena ta revolucija, ja shvatim me, ova vlada, i ja kažem više toga, ova vlada je prelazna vlada. Prelazna vlada zato što kapacitet, ne kapacitet od nego nivoto na ministrite je za 3 klasi poarna od prethodnata. Mm-hmm. Uporaduvaj, minister, ali Gozovski prethodnata, onaj vam. Dve, tri... Iako greške može mi svega da nođeme, da ne gi fali me premnogo, zato što ne se bez greške. Ama oni ne gi fali me, nije, samo kažu vam, međutim, oni dojdu, a ukočeli se. Ništo ne je rešeno. Ne je rešeno sudstvo, ne je rešeno vnatrešnje, ne je rešena televizija, ne je rešeno. Zato dojdu. Jedna golema rabota ima. Ima jedna golema rabota. Kupovanje na institucijite. Vladata od Crvenkovski navaka stalno gi kupovala institucijite. Ela be parlament, zemajte dnevnici, kradajte ovo, a malke mi glasate ovo. Pa dobro, i ovije dobro se pokaže, a svega novite. Pa sakam da rečam. I novite dobro se pokaže, a pa, sa dnevnicite. Ja sakam da rečam, deka, nije mora da počneme to da go rešavame. Te regulacijona komisija, te ova, te site tije site nad narodni pari i vikad nije sme proizvodjači. Vi blagodan što gostuvavte vo televizija 24, ke ve povikame povtorno, vidjeti imame poprilično povike mu obet so vas. Ja sam malko impulsiven. Da. Nema problem. Da. Божидар Милјовски, еден од најстарите активни инженери во Македонија, основач на градежниот институт во Скопје, гостин во телевизија 24.